Македонија е многу далеку од европскиот сон и целта да влезе во Европската унија до 2030 година за сега изгледа недостижна. Експертите сметаат дека уставните измени кои не кочат на патот кон Европската унија не се единствена обврска, па дури и да ги исполниме сите. Унијата треба да се реформира и да покаже сериозен интерес за интегрирање на земјите од Западен Балкан. Овие тези според поранешниот дипломат Ивица Боцевски. Сега на некој начин се потврдија и од министерот Бујар Османи, кој најави иницијатива за поголема интеграција за земјите од Западен Балкан пред самото формално членство, со цел пристап и учество на земјите кандидати до ЕУ политиките, форматите и фондовите. Конечно се призна дека македонската европска интеграција нема да биде на брза трака, нема да се движи со светлосна брзина, туку напротив, Македонија, еве дури и доколку ги усвои уставните измени, ќе се најде во истата група каде што моментов се наоѓаат Црна Гора и Србија, чи што пат кон европската интеграција не води никаде. Така што вчера добивме една заверка на овој став од министерот за надворешни работи Бујар Османи. Внесувањето на бугарите во уставот со кое не се согласуваат голем дел од граѓаните и експертската фела. За власта е рецептот Македонија да продолжи по европскиот пат, па сакајќи да укаже на ургентноста дека тие мора да се спроведат. Османи вчера рече дека Македонија како општество ќе изгуби кислород без унијата. Од друга страна, владините представници не покажаа интерес за предлозите на опозицијата. Уставните измени да важат со влезот на Македонија во Европската унија. Тоа би изнудило менување на преговарачка рамка, што за Боцевски е возможно ако се има политичка волја. Знаеме дека како човештво се уште не може да ги промениме физичките закони и биолошките закони. Меѓутоа, сето она кое што е направено од луѓе, сето она што е креација на луѓе, може да се промени во било кој момент. Во политиката, се што е создадено од политиката се менува ако има политичка волја тоа да биде променето. Така што и овдека преговарачката рамка не е некој документ кој што е изрезбан на планина во мермер, па сега да не може да се промени на крајот на крештата и да е изрезбан во мермер, ќе го симнеме тој слој, ќе изрезбаме нов. Инаку уставните амандмани ниту оваа недела не беа испратени до собранието, бидејќи како што информираа од владата сакале да ја зацврстат иницијативата пред да стигне до пратениците. Премиерот Ковачевски рече дека со внесувањето на бугарите во уставот паѓа во вода тезата за еден народ во две држави, а пак лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски е дециден дека ниту еден пратеник од неговата партија нема да гласа за уставни измени под бугарски диктат.